На овогодишното издание на Гуцефист настапија и момците од оркестар фаворити од Битола. Нивната песна навистина одлично прифатена од публиката. Македонија на македонците е насловот на песната со која што момците од оркестар фаворити од Битола настапија на Гоцефест. Автор на музиката и текстот е Оливер Георгиевски, аранжманот е на Славко Ристески од студиото ProSound од Прилеп, каде што воедно е снимена и песната. За прв пат сме ние на Гоцефест со наша авторска песна, заедно со мојот колега од бендот од оркестарот Оливер. Одлучивме да бидиме да биде дуетска песна, да не биде со некој друг изведувач, него да биде само од оркестарот. Мислам дека е интересно. Како што кажав, дека сме првпат во на Гоцефест, се осеќа патриотскиот дух тука. Поминавме прекрасно. Многу емоции. Публиката позитивно делуваше. Се надевам дека ќе биде нешто поинтересно, дека е дуетот во дека е дуето од оркестарот, не е со некој друг изведувач. Во песната се опишува ситуацијата во нашата држава, не само моментално, него и години уназад, и затоа тоа делува емотивно на луѓето и затоа така ја осеќат. Дури и ние се возбудиме, дури може и малку пребрзо заминавме од сцената. Аплаузот траеше долго и тоа е секако на наше задоволство. Македонија на македонците е само почеток на она што допрва ке следува од нев. Како што откриваат во интервјуто за Интелевизија, планирано да се направи албум со песни кои што ке бидат посветени на Македонија. Насловот е Македонија на македонците. Планираме со ова како почеток е ова песна Македонија на македонците, планираме еден албум да направиме или ќе бидат на пример како слоп неколку песни заокружени на истиот албум, само за Македонија песни. Веќе во да, рековме да биде ова како ударна песна. Се надевам дека ќе се допам, ќе ви се допамни. Мајко Македонио, со векови страдаш ти, од предавници, од твоите изроди.